Минимално со резултат 2 спрема 1 на поени беше поразен македонскиот репрезентативец Емил Павлов од турскиот натпреварувач Ереј Самдаи во финалето на Премиер лигата што се одржа во Дубаи. Штипскиот каратист, според снимката од мечот, беше оштетен од судиите во финалниот меч, но како вистински џентлмен му честиташе на својот противник. Со ова тој докажа и покажа дека е голем спортист и дека понекогаш и незаслужените порази се составен дел и мотивирачки фактор во спортот воопшто. Емил Павлов во категоријата 60 килограми патот до финалето го трасираше преку четири убедливи победи. Најпрвин падна кореанецот Гу со резултат 3 спрема 1 на поени. Во второто коло тој го победи русинот Ефименко со 3 спрема 2. Во третото коло победа против украинецот Филиповиќ со 6 спрема 0 и во полуфиналето го победи литванецот Калин со резултат 5 спрема 3 на поени. Ова е исклучително голем успех за Емил Павлов и македонското карате воопшто, како мотив плюс и поттик за сите каратисти кон исполнување на толку посакуваната олимписка норма за Јапонија 2020 година.